Обштина Куманово излезе со сообштиније за процесот и постапката која што се спроведе за обштинскиот линиски превоз на патници. Договорот со кој што беше уреден јавниот линиски превоз е склучен во 2016 година, а истече на 31 декември лани. Веднаш по утврдување на дополнителен број на нови линии со одлука на Советот во ноември лани, а по предходно барање на граѓаните за воведување на истите, е распишан јавен оглас за избор на најповолни понудувачи на вршители на оваа јавна услуга. Основен критериум во јавниот оглас е компаниите изведувачи на јавната услуга минимално да поседуваат еколошки возила кои ги задоволуваат Евро 4 стандардите, а дополнителните критериуми се бројот на поаѓања и враќања на поединечна линија на вкупно 26 линии, кои што го покриваат јавниот превоз на територија на општина Куманово. Формирана е седумчлена комисија во рамки на општина Куманово за спроведување на јавниот оглас и целата постапка. Јавното отворање на понудите е спроведено во присуство на компаниите понудувачи седум фирми, а понудувачите доставиа понуди за вкупно 21 линија, од вкупно 26-те. Веднаш е извршена евалуација на понудите и се изберени понудувачи за вкупно 19 линии, а за две линии немаше доставено комплетна документација од страна на понудувачите, а за пет линии не беше доставена ниту една понуда. По донесените решенија од страна на градоначалникот за избор на понудувачите на 4 линии беа поднесени жалби од страна на три понудувачи до второстепената комисија. Второстепената комисија ги уважи жалбите, и постапката ја врати на повторно разледување за повторно утврдување на фактичката состојба, се вели во сообщенијето од Обштината. Согласно овој оглас дополнуваат издадени се решенија и лиценци за вршење на дејност и давање на услуга на јавен превоз за вкупно 15 линии кои што се насила и компаниите носители на лиценци и решенијата се должни да даваат јавна услуга и имаат обврска да ги почитуваат одредбите на јавниот оглас и договорите кои што ги имаат склучено со општината, почитувајќи го возниот ред кој што самите го имаат понудено на јавниот оглас и запазувајќи го квалитетот и стандардите на возилата со кои што се врши превозот. Останатите линии за кои што никој не се јави на претходниот оглас беа повторно огласени во нова постапка, при што ниту една компанија не се јави на повторниот оглас. Општина Куманово има обврска да го уреди јавниот градски превоз, водејќи се првенствено од интересот на граѓаните, со цел да добијат по квалитетна и поредовна услуга, при што беше донесена нова одлука на Советот на Обштина Куманово, со која се направиа нови пакети на линии, најголем дел од нив беа групирани и во следниот период, согласно законот, повторно ќе бидат објавени на јавен оглас и за истите ќе следи целосно нова постапка. Обштина Куманово при предлагањето на ваквата одлука се водеше и од препораката на владата донесена во пакетот мерки за заштита на животниот стандард, со које се препорачува на обштините да го реорганизираат јавниот превоз за да биде достапен во корист на сите граѓани. Во однос на превозот на ученици во општина Куманово на сите 15 линии, согласно договорите, компаниите кои што го вршат јавниот превоз имаат обврска да ги превезуваат учениците за кои што имаат добиено договор од страна на училиштето. На останатите линии за кои што нема се уште изберено даватели на услуги на јавен превоз по јавниот оглас, училиштата согласно законот се должни и имаат спроведено постапки за превоз на ученици при што директно склучува договор како правен субјект со тие даватели на услуги, се дополнува во сообщението. Во следниот период, Обштина Куманово ќе спроведе дополнителна контрола за начинот, регуларноста и условите на вршење на оваа услуга за превоз на ученици. Доколку постојат проблеми со превозот на ученици во овие училишта, ги информираме родителите да го пријава тоа до секторот за образование и секторот за инспекцијски надзор при Обштина Куманово. Во понеделник и вторник од страна на инспекторите за сообраќај при Обштина Куманово е извршен редовен инспекцијски надзор на сите линии за кои што Обштина Куманово има склучено договори со даватели на услуги. Со оваа инспекцијска контрола се утврдени голем број неправилности и нерегуларности од односно компаниите даватели на услугите не го почитуваат договорот кој што е склучен со општината а со тоа и не обезбедуваат со одветна услуга на крајните корисници и граѓаните, зашто е во тек постапка од страна на надлежниот инспекторат и за чиј исход ќе бидат дополнително информирани и превозниците и јавноста. Свесни сме дека Обштината со години се соочува со голем број проблеми и пропусти во јавниот превоз, а со цел да ги одстрани и елиминира сите неправилности, ќе работи исклучиво согласно законот и ќе инсистира давателите на овие јавни услуги во целост да се придржуваат до договорите кои што ги воедно ќе продолжи со спроведување на постапка за избор на компанији и даватели на јавни услуги со цел да се обезбеди јавен превоз на сите линии. Жалиме што при извршувањето на нашите надлежности, а поради недоволно ниво на професионалност од страна на одредени компанији кои што се занимаваат со оваа дејност, превоз на патници, граѓаните на одредени линии се соочуваат со потешкоти и секојдневни проблеми во делот на користење на јавниот превоз. Затоа, веднаш по целосниот избор и завршување на поставката, градоначалникот излезе со предлог до Советот овие загуби од домашните буџети на семействата кои што се засегнати од имплементација на ваквата законска постапка да бидат директно субвенционирани и стимулирани со дополнителни олеснувања во делот на користење на овие јавни услуги, по примерот на пензионерите, а во иднина и на студентите. Обвинувањата од страна на поедини компании и превозници во градот, кои што веќе имаат склучено договори со Обштината завршење на дејност, а за жал по констатираниот инспекцијски надзор не се придржуваат кон договорите, се неосновани и ги отфрламе во целост, бидејќи сметаме дека имаат за цел повторно монополизирање на јавниот превоз од страна на неколку компании во градот и континуирано непочитување на договорите, прилагодување на возните редови и квалитетот на возилата по нивно лично убедување за сметка на реалните потреби на граѓаните. Протест како најавен облик е уставно загрантирано право и општината нема да го коментира, а што се однесува до конкретните барања од страна на овие незадоволни компании Ние ги немаме добиено во писмена форма, освен што ги следиме информациите кои што излегуваат на одредени портали. Градоначалникот и Советот на Обштина Куманово, како избрани органи на локална самоуправа од страна на граѓаните, имаат законска обврска да обезбедат најсоодветна и квалитетна јавна услуга на граѓаните. Цврсто сме решени да го спроведеме законот во целост.